за да видиме каде сме. Треба да знаеме од каде почнавме и што наследивме. За да оцениме дали сме задоволни, треба да знаеме што се случувало. Ова е реалноста во која сите живееме и ова е каква држава и институции ни оставија. Обвинителството да ги истражи тендерите во рек Битола што ги доби Марковски компани на чело со собственикот Борче Марковски, почесниот конзул на Белорусија во земјава. Ревизорите констатирале дека во рек Битола биле спроведувани постапки со преговарање во четири очи, без јасно дефинирани критериуми, нееднаков третман на компаниите и расипничко користење на јавните средства. При една набавка одбиена е компанија која нудала подобри услови, а избрана е Марковски компани, а во друга пак се глумало конкуренција за битолската компанија на конзулот да ја задржи високата цена. Во третиот пример одбиена е компанијата Рубитон Битола за ангажирање на механизација и тендерот е доделен на друга битолска компанија. Инаку Марковски компани е фирма која е основана во 2002 со паричен влог од 2500 евра, но последниве години стана омилена на власта СДСМ ДУИ за делење на тендери. Ваквата Македонија сме посветени да ја промениме. Неспособноста заврши со нив.